Почитувани сограѓани на град Радовиш, еве, денеска се наоѓаме на локацијата од каде што ќе почне преродбата на Радовиш. Јас сум кандидат за градоначалник на општина Радовиш од коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и Обнова на Македонија. Јас сум Ацо Ристов и јас сум тој што Радовиш ќе го води во следните години во стварањето на новата иднина. Локацијата кај што сега наоѓаме ќе биде една од локациите каде што јас имам замислено и проектирано веќе капитални објекти. Тоа се капиталните објекти кои што ќе го променат и лицето, и изгледот, и функционалноста на град Радовиш. Овој објект е културно-деловен центар, каде што сите луѓе ќе си најдат дел од своето живеење и своите потреби. Радовиш со години назадува и време е да почнеме да го градиме одново. Ова е само еден од проектите, ќе следува градба на парк со рекреативен центар, ќе следува градба на индустриски објекти, нови капацитети во кои што Радовишани пак еден ден сите заедно ќе го градиме како што беше некогаш и на кое што се сеќаваме. Радовиш да се врати на Радовишани. Бидете убедени дека ова ќе биде реализирано, бидејќи јас цел живот работам проекти, јас сум човек од збор и она што ќе го кажам, сум цврсто решен да го направам, за што гаранција се моето долгогодишно искуство во делот на инфраструктурата, енергетиката и туризмот. Се надевам дека луѓето конечно ќе препознаат една нова сила, една нова надеж, дека не е сѐ изгубено. Време е сите заедно да се обединиме, без разлика на кој, на што припаѓаме. Време е сите добронамерни, слободоумни и учени луѓе во Радовиш да тргнеме заедно и да го изградиме Радовиш онаков како што сакаме да живееме. Да создадеме нова иднина, дајте го гласот за Ацо Ристов, за да можеме сето ова да го реализираме. Благодарам.